Научи дека седов коло него и тој имаше на најголемиот кастома исто во на за... Со мене денеска е мојот драг пријател кој ќе сподели со нас една необична приказна. Време за што се работи. Кога дојдов, јас се карав со родителите. Зошто ме дојдосте во ова држава? Толку беше лошо? Да. Добро, знаеште тогаш кај одите, тогаш како едно мало детенце од 15 години, ти беше јасно кај одиш, во која земја, имаше нешто видено? Па, шо знаев, јас ништо не знаев, само знаев дека ќе одиме во Австралија. Само тоа, тоа. Само тоа, ништо друго. Се најдваше лесно тогаш работа или тешко беше за работа? Работа тогаш, како што сакаш, јас како 14 годишно, 15 годишно детенце, може да земам 10 работи за еден ден. Толку имаш работа? Уф. И се карав со родителите и му викам, јас сакам да се вратам, да си одам дома. После ми зедо мене, знаеш, една девојка да ме учи ми на англиски. Тоа се држе со незе за 6 месеци, па после му идов на училиште. И од сега што вика, тоа е другата историја. На почеток не ти се бенди со многу, на почеток. На порико начин. Ама слушај, почнав јас на училиште, ама тогаш беше многу лошо и тука. Знаеш, не те зафракава све, дека ти немаш она плава коса. Ти си со црна коса, ти си дошол од негде, ме разбираш? Сите зборат за тие, расистички напади тогаш на времето. Зошто беа толку расисти на времето? Многу беа. Овие луѓето во Австралија не знаеа што ќе му се случи ними за тоа. Оти ние почнаме, му зедовме све работи, ти не знаеш што да прават. Кажи им, на колку години ја фати првата работа? На 15. Што работеше на 15? Во принтинг компанија, не знам како се вика. Така, исто во печатарска компанија. Ја, така, ојдов таму и потоа поработев малце. Направив некој пари и после си се врати на училиште. Нашите луѓе кога дојдат тогаш, значи сите работеа по патовите, за водоводите, значи ти по тоа за тоа. Имаш и ти нешто повреда, кажи ми што се случи. Јас се случи во 2013 година. 2013 година, добро. Да. Што се деси? Имаше нека повреда, така? Бев во едно место се вика Orange. И како што е Портокал по нас, како да речеме. Да, во тука недалеку од Сиднеј, колко е далечен Оренч од Сиднеј? 6 сати. 6 сати. На 6 сати од Сиднеј има едно место се вика Оренч, или во превод Портокал по наше, градче мало е тоа. Точно. Јас возев еден голем камион со голема преколица. И кога заисов таму, кога почна да ја растовара, палачто е она. Јас тргнував на 10 на вечер, а стигнувам таму во Совајле. Околу 2:30, така нешто стигнував таму. Секој ден? Скоро секој вечер. И дури да отворат тие, јас се спиев во камионот. Во 4 нешто отвора, колку што отвори, јас зависел на камионот на преднеме и почна да го ставара. Тргнуш во 10 ато на вечер, значи си има се враќаш во 7-8 сабаде, значи тоа значи да помине 2 сати. И после кога расоварат, кога се велик палат по наше. Палета? Палета. Кога крена, таа имаше на 8 камионски гуми. Значи ти беше застана тука пред камионот и Милушкарот ги растовараше палетите? Тачно. Ги растовара палетите? Да. И што се деси наредно? Па фати тој нешто и цела палата му падна на мене. Од колку високо прилика? 5 метра. Од 5 метра? Да. Со 9 камионски гуми. 9 камионски гуми. Тоа е околу 600 килограм. Килос. Само што го видов дека идеше кон мене, јас реков, shit, I'm dead. Кажи го сега по наше, кој се вели тоа. Така, значи, сега си мртов. И мислеше дека нема да преживеш. И па тоа се од тога, после 5 недели, не знам, ништо се, кај бев, ништо бев. 5 недели? Да. Значи во 5 недели беше во тотална кома. Таша. За мене, што се кажуваш дека јас треба да видам умрен или со количка цел живот. Како се осеќаш сега подобар си, се опорови 100%. 100%. 600 кила да паднат на некој 100%. Човек, тоа е тешка повреда. Во Оринт бев 3 дена, доколку ми кажуваат,
после со авион ме крена од Оринч, од аеродромот до Сиднеј и пок со амбуланта од Сиднеј аеродромо до Кограво болница. Значи, вакви случаи има доста во Австралија, кај шо имало наши амона вистински да се повредат. Има многу, ама има и многу што се преправат. Значи, ти може имаш случајното, Lebanese back. То се исто на едно време го вика македонски, ова како се вика? Грб. Грб. Што значи либански грб или македонски грб? Ќе почнат да одат на работа, после 2-3 сати ќе паднат на сакање и одма за да тужат. За пари. Имало и такви случаи? О! А затоа се цело осигурањето се измена поради ними. Оти порано, ова држава беше како, еј, о, ме пати нешто, ти дава одма, ајде, бегај. Добро, има уште такви некои што одат намерно? Има многу, има многу, уште има. Уште има. Ама, законот се измена, значи многу потешко му е сега. Сигурно и казните се доста големи за да се, ако ги фатат, сега не може, да слушај, технологијата, значи не може и сега ќе те фати. Ја, и така, здраво. А уште сум жив сега. Само едно не можам да ти кажам, со овие прсти ако фатам, не осетам ништо. До ден денес. Значи, единствена посадица што имаш од несреќата, само на прсте. Не осетам тука ништо скоро, знаеш?